Трагедија го потресе Гостивар. Осумгодишно дете загина утрото во пожар кој избувнал во стан од зграда во центарот на градот. Според информациите, во моментот во станот биле мајка со две малолетни деца. Едното и покрај обидите за реанимација во гостиварската болница починало, најверојатно како последица на задушување. Другото не е повредено, а со полесни повреди поминала мајката. Таму кога стигнавме беше комплетно зафатен стан од пожар, со тешко прием на тоа ради големиот пламен, што беа во ризик и сосема за малку фатени и другите станови од прозорите надвор и од вративе. Стигнавме да го локализираме, за жал, испадна и жртва, тоа е мало дете. Според информации на Алфа, во станот живеело повеќечлено семејство, односно две возрасни лица и четири деца. Тука живееле под кирија. Стручни екипи во текот на денот ќе вршат увид. Причините за пожарот засега се непознати.